Од денеска такси превозниците во општина Кочани на патниците кои ги користат нивните услуги ќе им вклучуваат таксиметар и ќе им наплаќаат по 50 денари стартна цена, а за секој изминат километар ќе наплаќаат по уште 15 денари и при тоа задолжително ќе издаваат фискална сметка. Тоа значи дека секој сопственик на такси возило ќе мора да поседува таксиметар, како и важечка лиценца за вршење превоз што ја издава општината. За да се стави ред во такси превозот во општината, надлежните најавуваат зајакнати контроли на терен и сузбивање на нелегалните превозници. Покрај тоа, секој такси возач ќе мора да е пријавен како вработен во такси компанијата за која вози, а ќе има обврска да го вклучува таксиметрот и да му издава сметка на патникот за извршената услуга. Инаку, во изминатиот период во кочанскиот такси превоз оперираа околу 200 такси возила, од кои само 10% поседуваат такси лиценца. Неспоредливо помногубројни беа оние што го користеа логото на регистрираните компании, но превозот го вршеа нелегално и притоа создаваа хаос. Вклучувањето таксиметар како законска обврска, веројатно, ќе принуди голем број диви такси возачи кои во минатото ловеа во матно, сега да ја напуштат дејноста, а со средувањето на состојбите такси превозот ќе добие на безбедност, но и повисоки цени.